Играчки за различни возрасти на деца им беа врачени на дечињата од детската градинка 2 септември во Демирхисар. На пригодна свеченост, а по повод светската недела на детето, градоначалникот Лјупчо Блажевски со представници од општината и представници на средното училиште Крсте Мисирков, на директорот на градинката Коце Мицковски му ја предадоа оваа прва донација, што се случува после подолго време, а како резултат на потребите на градинката. Градоначалникот и представниците на другите донатори ги посетија сите групи и на дечињата лично им ги врачија играчките. Со оваа донација, како што рече градоначалникот Блажевски, една од целите била да ја обезбедат детската институција со приоритетни, а необходни играчки и други реквизити за креативна забава. Со донацијата ќе се подобреле условите за престој во установата. Градоначалникот се надева дека примерот на општина Демирхисар ќе го проследат и други локални институции и правни компании и со мал влог ќе ја покажат големата важност за правилна грижа на децата.